Пародијата со чија помош младите од Социјалдемократскиот сојуз вчера го изразија своето незадоволство од непочнувањето со изградба на училиштето во населбата Сиви дом, повод за новинарско прашање. Градоначалникот истата ја оцени како непотребна и бесмислена, бидејќи токму тоа училиште е предвидено и ставено во програмата и ќе биде изградено. Јас слушнав за тоа дека имало пародија за неизградено училиште, кое што е ставено во програмата и кое што ќе се изгради заради тоа што еден нов дел на градот Кочани е без училиште и повеќе од не знам стотина ученици патуваат со свој собствен превоз во центарот на градот, а од друга страна во центарот на градот имаме две училишта кои што се само на 50 на метри. Јас би им порачал да не се грижат за училиштата заради тоа што сепак училиштето е заедничка грижа и на општината и на државата, туку да се погрижат и таа пародија да ја прикажат еве пред Руен, заради тоа што имаме најава, еве месец дена 300 наши сограѓани не одат на работа во Руен и да се запрашаат од каде, односно што е причината да таму имавме 2000 работници, сега имавме 300, а од пред месец дена немаме ниту еден. Пародијата да ја прикажат таму и да прикажат на овие 300 граѓани, на тие 300 фамилии, која е причината за